Утре ќе бидат одиграни натпреварите од последното 18-то коло на Третата македонска фудбалска лига Исток, со што ќе заврши актуелната сезона 2024-2025, а потоа ќе остане само одигрување на бараш натпреварот. Во рамки на последното коло во Берово ќе се одигра големото дерби меѓу Малеш и Брегалница од Делчево, а веќе атмосферата за дербито во Берово зоврива. Малеш ќе сака триумф и со тоа би можел да заврши и на петото место на табелата, но победата е повеќе и за престиж поради ривалството. Брегалница има успешна сезона зад себе и без разлика на исходот сигурно ќе заврши на второто место на табелата во Трета лига Исток, но тимот од Делчево ќе сака победа во дербито во Берово. Карбинци и Светлост од Зрновци исто така ќе играат дерби, меч каде двете екипи ќе целат на трите бодови, со тоа сезоната да ја завршат до максимум петото место. Двете екипи сега го делат токму петото место со по 21 освоен бод. Поранешниот прволигаш Хоризонт Турново ќе се соочи со Тиверија, а овој меч ќе се игра во Струмица. Победа за Тиверија ќе значи можност да ја заврши сезоната како претпоследна, а пак Турново ќе сака победа, притоа да се надева на кикс на Овче Поле и така да заврши на третото место. Во Свети Николе екипата на Овче Поле ќе го пречека шампионот Слого Виница, кој ќе биде фаворит за нова победа и ќе сака победа и победнички да патува во баражот за влез во Втора лига. Тимот од Свети Николе ќе бара позитивен резултат со цел да го сочува третото место. На југот ќе се игра дерби меѓу Дојранско езеро и Ударник. Трите бодови се императив и за двете страни. Тимот од Дојран ќе сака победа и со тоа можност за освојување на петото место на табелата, а пак тимот од Пирава ќе сака победа да заврши како претпоследна на табелата.